Токму затоа денеска заедно држиме оваа пресконференција тука за да визуелно дадеме одговор за тоа зошто беше потребно ова прегласување. Јасно е, многу повеќе од она што и самата логика укажува, дека беше потребно време на ВМРО да помене, на власта, да може докрај да го направи она за што сите се разбира револтирано реагираме, тоа на прво обезличување, а потоа ако сакате и наградување на нашиот плоштад, на нашата општина, нашиот град, се разбира на крајот на пиштите на нашата држава. Овој рингишпил што е позади нас не е воопшто синоним на урбана, на модерна општина, на урбан, на модерен плоштад. Туку треба отворено се каже синоним на Панаѓур. За жал тој концепт продолжува и знаете сите дека спомениците новите за жал беа поставени токму во момент кога се дозна, кога власта дозна дека се е дефинитивно изгубени изборите во општина Цета. Некој на шала, некој сериозно кажа дека се поставени токму онолку споменици колку што има поништени избирачки места во општина Центар. Но она што во момент се случува е што освен овој рингишпил поставен пред два ден, се поставува и нов споменик пред МКЦ, но не мал слободен простор кој што претходно беше, нели, пак кажам слободен, сега веќе тој се обезличува. Пред нас во недела се околу милион и пол милиони денари кои што ќе се фрлат во ветер само за да по трет пат се тестира волјата на граѓаните на општина Центар. Очигледно е дека власта не може да го прифати својот пораз во централната општина, која што толку многу им е битна за еден погубен проект. Меѓутоа, ако очекуваат дека граѓаните на Центар ќе ги фатат на кондиција, гадно се излажале. Ги повикувам сите наши сограѓани, граѓаните на општина Центар, да излезат во недела на избори во уште поголем број, отколку во првиот и во вториот круг, и да ја покажат на власта дека овој маратон ќе го добијат. Да ги казниме и за оваа лудост, да ги казниме и за сите оние погрешни политики со кои го затрива нашиот главен град и со кои што се трудат да уништат општината Центар. Ви благодарам.